Потребна е модернизација и усовремување на условите за работа при кризни состојби, вели премиерот Христијан Мицковски во посета на Штип. Додава дека потребни се современи и модерни летала, но и алатки за бргу детектирање. Мицковски јавно ја искористи приликата да се заблагодари на сите луѓе кои неуморно подолг период се борат со огнената стихија, припадниците на армијата, припадниците на Министерството за внатрешни работи, но и доброволци. Поради екстремно високите температури ова лето и пожарите кои што секојдневно се случуваат, ја користам оваа прилика да се заблагодарам и на сите оние луѓе кои што учествуваат во гаснењето на тие пожари, но истовремено знам дека и голем дел од припадниците на армијата се вклучени во борба со огнената стихија, и припадниците на Министерството за внатрешни работи исто тука, но и голем број македонски граѓани кои што доброволно се вклучија во борбата со оваа огнена стихија. Луѓето кои го управуваат кризниот менаџмент секојдневно се соочуваат со предизвици, а новата влада ќе се насочи во набавка на современи и модерни летала. Инаку, Министерството за одбрана е во фаза на процес на набавка на воени летала. Потребна ни е модернизација и во тој дел, и во делот кога треба да се управува со кризите и со кризните состојби. И мислам дека најитно ни се потребни современи, модерни летала, авиони или хеликоптери, кои што ќе бидат во функција и на Министерството за внатрешни работи. Знам дека Министерството за одбрана е веќе во фаза на еден таков процес на набавка на такви воени летала, хеликоптери, но и на оние луѓе кои што го управуваат кризниот менаџмент и кои што се справуваат со ваков тип на предизвици. Премиерот Мицковски додава дека потребни се алатки и летала за да може многу побрзо и едноставно да се справуваат со кризните состојби. Посочи дека потребно е рано детектирање за да не дојде до ескалација. Очекува во наредниот период да се фокусираат и на овој тип на справување со кризните состојби, со осовремување и модернизација на ваквите услови.